сабота навечер, на 30-ина километри од Вашингтон. Ечат звуците од познатата обработка на песната „Јовано, Јованке“, а зад инструментите се музичарите од DC Electric, единствен бенд во околината на главниот град на САД што свири рок музика од некогашните југословенски простори. Бендот постои од 2011 година, а во него поминале повеќе балкански музичари, фронтменот и водечка гитара е Вања. Neki su dolazili, neki su Некои доаѓаа, некои заминуваа. Сега сме во овој состав. Вања, Ненад, Аца, Рашко, ја имаме и пејачката Маја. Pevačicu Maju. Почнале како мал акустичен состав, свиреле за своја душа. Денес често настапуваат на местата каде што се собираат луѓе од Балканот. Bend obično nastupa Најчесто настапуваме во реонот на Вашингтон, неколку пати годишно одиме и во Њу Йорк и околината. Секој од нив има редовен работен ангажман, а настапите со бендот им се најмногу поради љубов кон рок музиката. Mi smo tu zato što volimo muziku, a ne Тука сме затоа што ја сакаме музиката, не заради некои други работи и најмалку заради пари или нешто слично. Познатите рефрени добро ја размрдаа публиката, собрана во саботната ноќ. Сите желни да ја слушнат музиката што им недостасува. Вечерва е супер, потсеќаме се на стара добра музика од нашите времиња. Највозрасниот член на бендот е Рашко, кој има и македонско потекло. Вели дека пораката што сакаат да ја испратат и до новите генерации е дека музиката обединува. Тие не прават разлика дали е групава од Скопје, Београд, Загреб, Сараево. Само знаат дека е добра ствар. И ако е прљаво казалиште, тие ќе ми рече: „Ова е многу добра ствар“, ама јас ќе му речем: „Тие се“, и така да политички тотално е исклучено и тоа ние покушаваме да го одржуваме со овој бенд. Пораката од Рашко беше одлично примена. Убаво, убаво, многу убаво. Одлично, супер е. До доцна во ноќта, секој на свој начин уживаше со стиховите од ЕКВ, Бајага, Рибља чорба, Балашевиќ, Леп и сол. На бендот му посакуваме уште многу добри свирки.